Собраниският спикер Талат Џафери ќе штеди. Нема да закажува непродуктивни седници за кои од буџетот се одливаат многу пари. Најави пленарки со прецизно време трајање. Во последно време во јавноста се стекна впечаток дека ништо не работиме, но тоа не е точно. Ни треба една нова навика со која ќе се менаџираат трошоците на собранието, струја, вода, парно, рече Џафери. Една седница чини 30.000 евра, за 10 во месецот од буџетот се одливаат 300.000 евра. Во февруари Џафери заштеди и закажа една седница. Од друга страна, законите за кратење на патните трошоци чекаат и пратениците трошоците си ги наплаќаат по старите закони, кои пак им овозможуваат да земаат и по 10.000 евра за само 4 месеци. На денешниот брифинг со новинарите, спикерот рече дека законите за патните трошоци се на дневниот ред, заедно со законот за јазиците, а оваа седница и тоа без расправа за 35.000 амандмани, бидејќи според него само ќе го блокираат собранието, ќе биде закажана откако ќе има политички договор. Во наредните денови очекува решение. Џафери оптимист дека наскоро во собраниските клупи ќе се врати и во МРДПМН. Ако лицата обвинети за крвавиот четврток бидат пуштени во домашен притвор, веќе ќе немаат аргументи да бидат отсутни, рече спикерот. Додека траеше брифингот во собранието, работеа парламентарните групи на власт и опозицијата. Во пресрет на процесот Жан Моне во Охрид, на кој се очекува и еврокомесарот Хан, партиите се договараат за деловникот, диалогот меѓу власт и опозицијата. Опозицијата предлага пратеничкиот имунитет, наместо да се одзема со 61 глас, тоа да се прави со двотрети мнозинство, но и спречување на злоупотреба на европското знаменце. Се водат преговори и за предлогот на власта, намалување до 3 дена расправа на една точка од дневниот ред. За изборниот законник, Џафери рече дека очекува договор на лидерско ниво.